Не си прав Македонец, ако кога комшијата купи нова кола, не искоментираш со домашните од кај нашол пари за да ја купи. Не си прав Македонец, ако кога некој не ја затвори вратата, не му речиш да не си во кајче роден. Не си прав Македонец, ако маслото што претходно сте пржеле не го искористиш уште еднаш. Не си прав Македонец, ако кога ти доаѓаат гости од странство не чекаш да ти дадат пари или пак да ти купат нешто. Не си прав Македонец, ако кога си многу гладен, не речиш гладен сум ко пес. Не си прав Македонец, ако детето ти застани пред телевизорот дур гледаш нешто и не му речиш татко ти да не е стаклар. Не си прав Македонец, ако немаш столче на кое што ти стојат алишта. Не си прав Македонец, ако мало дете не го прашаш дали му расти курето. Не си прав Македонец, ако не се слика за на Фејсбук кога се вакцинираше од ковид-19. Не си прав Македонец, ако барем еднаш не си му рекол на синот ти или ќерката не ми растат на дрво кога ти бараат пари. Не си прав Македонец, ако не напраиш уште пола сат муабет со гостите пред порта пред да си заминат. Не си прав Македонец, ако на лепчето намачкано со ајвар не надробиш сирење. Не си прав Македонец, ако не јадиш леб со компири. Не си прав Македонец, ако не ги дигнеш рацете во вис кога ќе те погоди песната.